Во Србија, вечерва од полнок започнува и изборниот молк, а ќе трае до 20 часот в недела на 17 декември, кога завршува гласањето на парламентарните покраински и локални избори, односно кога се затвораат избирачките места, јави Бета. Но 8273 избирачки места своето право на глас на парламентарните избори ќе може да го остварат 6 милиони 500 165 запишени избирачи.